Што е ова? Повратна вендинг машина. Апликацијата се вика Екомак, на екранот треба да се појави, вика QR код. Тука го сканирам, тука. Ете го веќе типот. Ете го. И се што можеш да селектираш? Значи, пластика или менки. Прво треба ти ја да составаш и шијата, па потоа ќе не получиш 100%. Еве толку имаме 80. За рециклирање. И сега како сега добиваме поени. А поените се претворуваат во? Дали за ЈСП, дали за на паркинг услуга. Да. Имаш ваучери, си добиваш и можеш да ги искористиш. Што заклучивме ние сега дека е најважно прво да се селектира, да, а после да се рециклира. Селектирај и рециклирај, народе. Чао.